Филип Тасев го освои петото место во категорија до 53 килограми на меѓународниот турнир Динко Петров кој се одржа во Стара Загора со сена Бугарија. До петата позиција Филип стигна со две победи и два пораза, а во последната борба за бронза, за жал беше поразен од домашниот представник. Освен Тасев на турнирот во Бугарија настапија уште двајца штипски борачи, Ненад Панов и Петар Тодев, но тие не стигнаа до некаков резултат, бидејќи беа поразени уште во првите борби. Меѓународниот турнир Динко Петров се одржа по 9-ти пат, а на негово класичен и слободен стил се бореа над 300 надпреварувачи од над 10 држави од целиот свет.